Моята питка започвам вероятно по тоа што приоритет. На прво место ставам ателјето, модно ателје кој што сега ќе веќе во работна процедура, значи се уште се голи ѕидови и се уште нема ништо подготвено, меѓутоа тоа ќе биде направено за првека 2-3 недели. Меѓутоа она што мене ми е битно зошто е тоа мојата прва петка, значи на прво место кој што ставам, е затоа што можеби да можам да кажам дека тоа е остварување на мојот животен сон. Значи, ако некои знаат што сакаат да бидат од мали, тоа јас што знам што сакам да бидам од мала. Може би тоа се гените од баба ми, кој што ги принела, па јас знам да работам на машина, знам да создадам тоа што сум замислила да го носам и да го облечам, па така тоа ќе остави на прво место. Остварувањето на овој мој сон значи многу за мене и затоа е мојата прва петка. Како втор приоритет од оние пет нешта за кои што мене ми се битни, би споменала свадбата која што се случи на 17 јуни оваа година. Важен ми е овој датум затоа што е еден од најубавите денови во мојот живот. Не затоа што велат дека свадбата е нешто за кое што размислуваат малите девојчиња, туку затоа што навистина беше нешто во што уживав во целиот процес. Подготувајќи свадбата научив дека многу за луѓето што беа околу мене, оние што ми се блиските, за пријателите, за роднините, затоа што имав отворени раце во однос на креативниот дел. Значи, подготувајќи свадбата покри моите два венчални фустани, изработив и други 13 модели кои што ги носија мои најблиски луѓе, така што бев среќна затоа што тие уживаа во тоа. Меѓутоа, оно што беше најважно за мене е што впечатокот на гостите беше подеднакво ист. Сите коментари беа исти, значи дека уживале потполно во свадбата, имало многу оригинални детали, имало убава музика, имало убаво расположение, сите биле радосни, сите биле весели. Мислам дека тоа беше најголемиот подарок за мене, затоа што дојде сите наши блиски гости и навистина ужива во тоа што беа наши гости. Ова е моето медиумско пакетче. Значи, буквално секое појавување во вестници, на веб портали или кој што било печатен медиум, каде што сум се појавила јас, ова е вклопено буквално во оваа една папка, која што јас ја архивирав затоа што мислам дека е показател за тоа што сум сработила во овие 9 години. Значи, почнувајќи како модел манекенка, потоа како водителка за секое појавување или за секој настан на кој што сум присуствувала или се што било поврзано со моето појавување во јавноста. Навистина, прилично е тешко како вака сега што го држам, меѓутоа мислам дека и макотрпна беше работата во овие 9 години за кој што се презентирав себе си како Билјан Ѓоргиевска во случајот Јан Ѓушев. Ќе проложам со магнети за на фрижидер, иако се мали работи, меѓутоа од секое моје патување каде што сум била макар и на еден ден, секогаш сум си купила магнет затоа што кога сега ќе го погледнам фрижидерот, на моменти кога ќе се напијам чаша вода или кога за момент ќе запрам пред него, се подсетувам за некој од овие патувања, навистина ми е драго на тоа место на кое што сум била. Например, изборот кога бев на мистуризм кралица на универзумот во Кина, во Шангај. Последното патување кое што беше кога заминавме на викенд со сопругот во Прага, Банско, Бугарија, кога беше изненадување патувањето за мојот роден ден сега за последниот, за 21 октомври, Рим, каде што те ме побара за сопруга. Така што секој од овие патувања на некој начин имаат свој печат на моето живење. Дали сум била сама на тоа патување или сум била со некој друг, меѓутоа драго ми е што имам луѓе со кои што можам да го споделам и навистина ми е драго за оваа традиција на која што сум се навикнала. Ја завршам мојата петка со уште една колекција, тоа веројатно ми е некако во карактерот да ги собирам работите кои што ми се случувале во животот, меѓутоа и ова е нешто кое што ми трае од многу одамна, значи од кога бев 10 години, ако не се лажам. Ова е колекција на поштански марки. Значи, јас сум како филателист еден од малкумината нели во Македонија, меѓутоа се уште не сум активен филателист, да кажам, значи не учествувам на изложби, не се презентирам со колекции. Меѓутоа веќе во скоро време се подготвувам да направам и такво нешто. Ова е колекцијата моја содржи отприлика 4000 оригинални поштенски маркици од различни страни од светот. Имам отприлика околу 110 различни држави во кои што имам барам по некоја поштенска марка. Меѓутоа, она што ми е посебно драго е затоа што ова не е традиција од мојата фамилија. Значи, никој во мојата фамилија не собирал поштенски маркици, не бил колекционер. Така што да јас на своја иницијатива сосема случајно веројатно, или пак како што велат не посла случајно, туку така се редат, така
така требало да биде. Така што може тоа да се вклопи за, мислам, тоа се вклопи заедно со изборот во Кина каде што ни доделија поштенски маркици кои што се колекција, значи на оригинали кои што ми е драго, за кои што сега мислам дека ќе биде мојата наредна, мојата прва изложба, или пак овој, да кажам, алманах на историјата на поштенските маркици во светот, кој што ми подарок од брат ми од неговото путување низ Европа.